Добар ден, благодарам што се информирате на Слободен печат. Јас сум Александра Вуксановиќ. Еве што има ново. Министерството за внатрешни работи во одговор на прашање на 360 степени околу тоа дали системот Безбеден град се тестира и кога официјално ќе биде во функција. Вели дека регистрирањето со обраќање прекршоци преку овој систем ќе започне да функционира од 1 февруари, а не од 1 јануари, како што беше првично најавено. Покрај одложувањето, представници на МВР изминатите денови најавија дека се размислува и за известна толеранција околу брзината, односно да не се казнуваат возачите кои возеле 52 или 53 км на час во градска зона. Скратувањето на работното време е неизбежна иднина и неизбежна дебата што ќе следува и во Македонија. Токму поради дигитализацијата и вештачката интелигенција, вели експертот за трудово право и професор на правниот факултет во Скопје доктор Лазар Јовевски, откако македонската компанија за прв пат воведе 4-дневна работна недела како пилот проект. Јовевски вели дека дигитализацијата и вештачката интелигенција значат губење на работни места и од скратувањето на работното време е дел од сценариото за превенција од големи отпуштања од работа. Работодавачот е тој што го организира работното време и таквите постапки треба да се спроведуваат постепено и не е во сите сектори, бидејќи во некој не е изводливо, вели професорот. Трагедијата од Илинден ја отвори темата за пратеничкиот имунитет. Родителите на 13-годишното девојче, кое беше тешко повредено во сообраќајната несреќа од 14 септември во Илинден, испратиле писмо до председателот на собранието Африм Гаши, со кое бараат одземање на пратеничкиот имунитет на Сашко Јанчев од Левица. Во таа несреќа подоцна почина 16-годишниот малолетник кој го управувал мопедот. Во писмото родителите изразуваат длабока загриженост поради тоа што обвинението се уште не е поднесено, наведувајќи дека постои ризик од влијание врз судската постапка. Тие посочуваат дека пратеникот би можел да го искористи својот имунитет за да избегне мерки за обезбедување присуство или други одлуки што би ги донеле надлежните институции. Петдесетипетгодишен жител на Тетово ќе одговара за загрозување на сигурноста, откако и се заканил на сопругата дека ќе ја фрли од 4-ти кат, а таа пријавила во полиција, соопшти тетовското обвинителство. Заканата дошла по банална расправија околу продолжен кабел кој го купила сопругата, но не му го дала на сопругот да го користи. Обвинител предложил, а судијата на претходна постапка одобрил притвор од 8 дена за осомничениот. Граѓаните збунети, дали ќе има забавен парк за време на празниците. Забавниот парк Зимзоленд преку соопштение објавено на социјалните мрежи демантира дека паркот ќе биде затворен. Во последните часови се појавија неточни информации дека Зимзоленд ќе биде затворен. Ви информираме дека ова не е точно, иако во претходните денови имаше инспекциски надзори. Целосната и потребната документација е доставена до надлежните служби. Нашата мисија останува иста: да создадеме магични моменти, радост и новогодишна атмосфера за сите деца и семејства, соопштија од управата на паркот. Предходно, градоначалникот на Скопје Орце Георгиевски на својот Facebook профил информираше дека инспектори во координација со Државниот базарен инспекторат и Министерството за внатрешни работи спровеле акции во Зимзоленд. Инспекторатот беше на локацијата и утврди дека градот Скопје нема дадено дозвола за таму да се врши дејност. Констатирани се повеќе неправилности, особено во однос на вршење дејност надвор од објект, стои во објавата на Георгиевски. Скопската зоолошка градина, во која состојбите не беа најдобри во изминатиот период, моментално е без директор. Досегашниот Зоран Попов, кој речиси 3 години раководеше со оваа установа, поднел оставка, а градоначалникот Орце Георгиевски се уште размислува кого да постави. Поранешниот директор на зоолошка, а сега советник во СДС Галетановски, посочи дека 80% од живеалиштата во градината се руинирани и праша дали новото градско раководство ќе се ангажира за нивно обновување, но и дали се планира да се зголеми цената на билетот за да се олесни функционирањето на зоолошката.
На меѓународниот аеродром Скопје денеска ќе биде испратен 3 милионитиот патник во една година. Срекниот патник ќе биде од летот Скопје-Бари, најави ТАВ Македонија, оператор на аеродромите во државава. По повод испраќањето на 3 милионитиот патник, пресконференција ќе одржи Александар Николовски, заменик претседател на владата, и Неџат Курт, генерален директор на ТАВ Македонија. Падна владата на Бугарија. Притисокот од протестите и буџетскиот крах го урна Желјасков. Бугарскиот премиер вчера даде оставка, откако опозицијата поднесе интерпелација за работата на владата, за која се гласаше во парламентот. Желјасков ја најави оставката пред гласањето. По изјавата на Желјасков дека кабинетот колективно поднесува оставка, се гласаше на доверба на владата, според правилата. Украина соопшти дека нејзините дронови со долг дострел погодиле голема нафтена платформа во Каспиското море за прв пат оваа недела, што означува нова ескалација во се поинтензивната кампања на Киев за прекинување на приходите од енергија на Москва, што ја финансираат нејзината војна. Мисијата, која претходно беше ненајавена, означува значително проширување на списокот на цели на Украина. Нападот бил насочен кон нафтената платформа Филановски во собственост на Лукойл, за која се вели дека е најголемото нафтено поле во рускиот сектор на Каспиското море. А еви и други вести од светот. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен денеска соопшти дека разговарала со партнерите од така наречената коалиција на подготвените за ставање крај на војната во Украина и истакна дека партнерите потврдиле дека целта е да се постигне праведен и одржлив мир. Таа изјави дека со партнерите разговарала за потребата од робусни и сигурни безбедносни гаранции. Украинскиот председател Володомир Зеленски вели дека избори во земјата можат да се одржат само доколку предходно се воспостави примирје. Русија испраќа киднапирани украински деца во Северна Кореја на политичка индоктринација, предупредија борците за човекови права. Регионалниот центар за човекови права, организација со седиште во Киев, потврди дека неколку деца од окупираните територии биле пратени во меѓународниот детски камп Сонгдвон на источниот брег на Северна Кореја, каде се соочиле со индоктринација и милитаризација. Организацијата соопшти дека таквиот третман го смета штетен и злоупотребувачки, со потенцијално тешки психолошки последици. Администрацијата на американскиот председател Доналд Трамп воведе нови санкции за уште 6 брода за кои тврди дека превезуваат нафта од Венецуела, јавуваат светските медиуми. Одлуката на Белата куќа доаѓа еден ден од войската на САД заплени танкер во близина на брегот на Венецуела. Санкции, пренесува BBC, се воведени против блиски членови на семејството на венецуелскиот председател Никола Мадуро, како и врз фирми кои што според тврдењата на Вашингтон се блиски до, како што го нарекуваат, неговиот нелегитимен режим. Портпаролката на Белата куќа Левит синоќа на пресконференција изјави дека запленетиот брод наречен Скипер бил вклучен во нелегален превоз на нафта и ќе биде пренесен до едно од американските пристаништа. Официјален Каракас протестот на САД го оцени како чин на меѓународно пиратство. Тајланд пред нови избори. Тајландскиот крал го објави распуштањето на представничкиот дом на земјата. Политичката криза во Тајланд се случува во тежок момент. Земјата од Југоисточна Азија веќе неколку дена е вовлечена во обновениот граничен конфликт со Камбоџа. Двете држави се обвинуваат меѓусебно дека го прекршиле неодамна воспоставеното примирје долж нивната заедничка граница, долга приближно 800 километри. Борбите предизвикаа раселување на повеќе од 500.000 жители во пограничните региони. И во нив загинаа повеќе од 20 лица, вклучувајќи и неколку цивили. Стотици се повредени како последица на судирите. Застрашувачко видео објавено од австралиските власти го прикажува моментот кога падобранец останал да виси илјадници метри во воздух, откако неговиот падобран се заглавил на опашката од авионот. Несреќата се случила во септември за време на каскадерска акција, но снимката е објавена дури сега, по завршувањето на истрагата на Австралиското бюро за безбедност на транспорт. Планираната формација на 16 падобранци на висина од 4600 метри се претворила во хорор
само неколку секунди откако првиот учесник стигнал до излезот на авионот. Падобранецот бил нагло повлечен наназад, удирајќи со нозете во авионот, додека портокаловиот падобран се завиткувал околу опашката. На видеото се гледа како падобранецот видливо во шок накратко ги става рацете на шлемот, додека виси над бездната. Со специјален нож ги пресекол заплетканите линии од резервниот падобран, ослободувајќи се од авионот. Потоа го активирал главниот падобран и безбедно слетал. Уште една информација на крајот од овие вести. Грозоморно убиство се случи во Гостиварско. Жена била грабната и убиена, а нејзиното тело било најдено во дупка во атарот на Гостиварското село Неготино. За сега нема точни информации од Министерството за внатрешни работи, кои рекоа дека наскоро ќе излезат со детали. Но со информации излезе јавното обвинителство во Гостивар. Повеќе детали прочитајте и следете на slobodenpečat.mk на нашиот сајт. Ви благодарам за довербата, ви благодарам што погледнавте уште едни вести.